po 29. pat одржан противпожарниот квиз под покровителство на Општина Газибаба. Одлична можност учениците покрај дружењето да ги дополнат и усовршат своите знаења за и околу пожарите, превенцијата, како и постапката при вакви најчесто несакани природни појави. Надпреварите се одвиваа во две категории: кадети за ученици до 7 одделение и јуниори за учениците од 8 одделение, како и учениците од средните училишта кои се наоѓаат во Газибаба. Трајковски ја искористи оваа прилика да упати апел до немладите да внимаваат во секоја ситуација и да ја чуваат природата, особено од пожарите кои нанесуваат материјална, но некогаш и човечка штета. Преку претходните подготовки кои што ги правиме со учениците, со нашите наставници кои што постојано ги подготвуваат учениците за овој квиз надпревар, го пренесуваме знаењето како да се заштитиме и превентивно да делуваме од пожарите. Знаеме, секојдневно сме сведоци на голем број на пожари кои што се околу нас во Република Македонија, па и низ целиот свет, кои што предизвикуваат големи штети. Сметам дека само со поголема едукација и со заедничко активно вклучување и поголемо наше заедничко учество, со тоа што совесно ќе ги користиме сите оние предмети кои што може да предизвикаат пожар и правовремени реакции доколку треба некаде да се реагира кога има пожар, сметам дека можеме да влијаеме да се намалат штетите. Значи, мојот апел покрај ова и до нашите сограѓани, постојано тоа го говориме, да пристапат и кон осигурување на своите имоти. Од податокот што го имаме во Општина Газибаба, дека еве од оваа година, од 10-те пожари, околу 10-ти на пожари кои што беа пријавени во Општина Газибаба, ниту еден случај не беше со осигурана полиса. Тоа не значи дека пожарот ќе се спречи, но во дадена ситуација ќе може да им се помогне на тие граѓани, осигурителните компании, да им помогнат да си го обноват доколку тоа инвентар, куќа, некој објект. Така да во таа насока затоа сакам да го патам овој повик и да кажам дека и во иднина Општина Газибаба ќе продолжи со овакви активности, се со цел да ја зголемеме едукацијата и да го пренесеме знањето на нашите најмлади жители, на нашите ученици, како што спомнав, за заштита од пожарите и превенцијата што можеме сите заедно да ја направиме. Покрај надпреварувачите, денешната манифестација беше збогатена и со учество на ученици кои настапија со песна и игра во класичен македонски стил. Финиширањето на надпреварот награди освоија. Само првите места во двете категории ќе се надпреваруваат на регионалниот надпревар на ниво на град Скопје.